Убеден сум дека Македонија до април следната година ќе добие покана за членство во НАТО. Ова го изјави Даниел Фата, поранешен помошник заменик секретар за одбрана за европски НАТО политика. Со Фата разговараше колешката Лилица Китановска. Даниел Фата, подпредседател на групата Коен, фирма за стратешко советување предводена од поранишниот секретар за одбрана Вилијам Коен и член на колегиумот на германскиот маршалов план во Вашингтон, како и поранешен помошник секретар за одбрана на САД, бил на самитот на НАТО во Букурешт како член на делегацијата на председателот Буш. Тој одблизу видел што се случи со очекуваната покана за членство. We were disappointed. I was with Secretary Gates directly when the decision came out that it will... Бевме разочарани, кажа тој при нашиот разговор во Гласот на Америка. Јас бев со секретарот Гейтс кога беше објавена одлуката дека ќе бидат поканети само Албанија и Хрватска. Бевме разочарани што Македонија не доби покана. НАТО е организација на консензус, објаснува тој, што е и добро и лошо. Од една страна, одлуките на алијансата се цврсти и тешко се побиваат, но лошо е што треба време додека да се дојде до тоа. Но без оглед на тоа, тој додава. I remain optimistic that Macedonia will get an invitation. If I were a betting man, Јас останувам оптимист дека Македонија ќе добие покана. Ако можам да се кладам, би рекол дека не подоцна од 60-та годишнина, што е во април следната година, Македонија ќе има добиено покана или ќе добие на тој јубилеен самит. За тоа ќе треба да се вложи труд од двете страни, Македонија и Грција, вели Фата, но нагласува дека Македонија била многу пресретлива со ставање предлози на маса за начините да се надмине ова прашање за името со Атина. Јас би сакал да видам дека Атина е поприемчива за некои од компромисите што македонците ги предлагаат. Во време кога бил во одделот за одбрана, Даниел Фата имал средби со двете страни поединачно, при што биле потенцирани аргументите дека Македонија ги исполнила сите критериуми за членство и дека активно придонесува во операциите на алијансата. we never got the sense once that Greece felt threatened by Macedonia. It's not a military issue. Никогаш не добивме чувство дека Грција се чувствува загрозена од Македонија. Тоа не е воено прашање, туку историско прашање, што треба да биде решено. Голем број преговарачи се обидоа ова прашање да го решат, да го доведат до успешен компромис, но јас верувам дека до времето на јубилејниот 60-ти самит на Алијансата и фактот дека повеќето парламенти ќе ги ратификуваат поканите за Хрватска и Албанија, нема да се дозволи Македонија да заостане. Но за тоа ќе биде потребен компромис од грчката страна. Јас никогаш не почувствував дека грчкиот народ е толку тврд во однос на прашањето со името. Грчката влада е таа што го држи таквиот став. Се разбира и Македонија треба да покаже волја за компромис. Македонија направи многу во таа насока. Би било убаво и Грција повеќе да се приближи до средината, вели господинот Фата за Гласот на Америка на македонски.